Комисијата за спречување и заштита од дискриминација ќе поднесе тужба против Министерството за образование и наука, која не исполни својата должност да обезбеди учебници до почетокот на учебната година. Додека да пристигнат истинските учебници, основците учат од печатени материјали од стари учебници. Веќе трета година поред недостасуваат дел од учебниците. Според наставниците, проблемот е толку сериозен што представува крах на образованието. Сметаат дека недозволиво е вакво импровизирање со наставните програми со кои се уништуваат генерации. Ова е крах на образованието во Република Македонија. Нема друг збор кој да се каже како да објасниме. Кога се прават реформи во образованието, ние наставниците сме потренати на страна, никогаш нема поставено прашање кон нас што, како и што ни е потребно. Ние да размислуваме во сегашно време да немаме ученици, тоа не е сватливо. Објаснувањето од Министерството за образование и наука е дека процесот на изработка на учебници е комплексен проблем и зависи од многу фактори. Министерството нема законски механизми да влие на пријавувањето на повиците за авторски тимови и повиците за рецензенти за нов учебник по одреден предмет. А секој неуспешен повик повлекува негово повторување, нови рокови и одолговлекување на постапката. Во меѓувреме се случува да се необходни корекции во текстовите на предложените учебници, што исто така води до пролонгирање на процесот. По рецензентската проверка, текстот на учебникот до конечно одобрување треба да го помине и филтерот на 17 члената Национална комисија за учебници. Изминатата учебна година заврши без да се добија дел од учебниците. Комисијата утврди повреда на правото на еднаков пристап до квалитетно образование и даде препорака до МОН да ги достават учебниците до почетокот на учебната година и да дадат извеште до комисијата. Ова е веќе трета година како учениците немаат учебници.